Во склоп на плановите за глобална експанзија, со објавувањето на цените на првите модели кои ќе бидат лансирани, кинескиот производител на електрични премиум возила Хайфи го најави влезот на европскиот пазар. Гамата им се состои од три модела, од кои за почеток ќе бидат понудени два. Големиот кросовер Хайфи X се задвижува со два електромотора со вкупна сила од 295 коњи и до 100 километри на час забрзува за само 3,9 секунди. Батериите со капацитет од 97 киловат часа овозможуваат поминување на 460 километри. Се истакнува со специфичниот начин на отворање на вратите, а во Европа ќе стигне во конфигурации со луксузни четири или стандардни шест места, по цена од 123.000, односно 109.000 евра. И ексклузивниот GT модел Хайфи Z има два електромотори кои му обезбедуваат 663 коњски сили. Батериите од 120 киловат часа му даваат автономија од 555 километри, а на стариот континент ќе се продава по 105.000 евра. Првите испораки и на двата модела се најавени за третиот квартал годинава.